Одделот за правда на САД вели дека телесните камери обично се користат од органите за спроведување на законот за да се подобри безбедноста на полицајците и да се соберат висококвалитетни докази. Сега обичните граѓани можат да користат помали по пристапни верзии на такви уреди за своја заштита. Еден пример е Фонкем, минијатурна телесна камера напојувана од вештачка интелигенција и наведена како врвен безбедносен придружник. Уредот може лесно да се прикачи на облеката и да се активира секогаш кога корисникот ќе забележи опасност. Многу возачи на автобуси или други луѓе кои се во опасност не добиваат телесна камера затоа што се премногу скапи, а целиот систем што треба да се постави за нив е премногу сложен. Поради тоа направивме само да ја намалиме сложеноста. Фонкем е опремена со апликација која им овозможува на корисниците да започнат снимање во живо со кратко притискање во моментот кога ја почувствуваат опасноста. Ако ситуацијата ескалира, тие можат да го притиснат копчето повторпат за да испратат аларм до одреден контакт за итни случаи. Ја користевме технологијата на телефонот и затоа можевме да ја направиме камерата многу помала и попристапна. Исто така можеме да го користиме и процесорот на телефонот да направиме многу повеќе работи базирани на вештачката интелигенција отколку што можат обичните камери на телото бидејќи го нема тој чип поставено во нивниот уред. Уредот има двонасочно аудио комуникација со контактот кој брзо ги прима видеото и локацијата во живо. Контролната соба на Фонкем исто така им овозможува на групи корисници да ја следат нивната локација на мапа и да одговараат и проследуваат аларми. Најголемата пречка за оваа камера е тоа што ќе биде пренесена во меморијата, подоцна може да се користи како доказ. Телесните камери подготвени за потрошувачите можат да обезбедат дополнителна мерка на безбедност за корисниците и нивните најблиски.